Оро се вие крај манастирот. Започна големата турнеја на Националниот ансамбл за народни песни и игри „Танец“ од Скопје. Кичево беше првиот град каде синоќа пред преполната сала на Центарот за култура „Кочо Рацин“ ансамблот представи дел од својот богат репертоар. Голема ни е честа и задоволството што вечерва ќе можат кичевчани да уживаат во прекрасните настапи на играорците на „Танец“, исто така во уникатните носии кои тие ги носат и дека ќе понесат од овој вечерашен настап најубави впечатоци. Со овации, публиката во салата реагираше на секој сплет, на секоја песна и секое оро, кои со најголем професионализам беа донесени на сцената. Се изиграа ора од различни краеви на Македонија, што допринесе навистина да се почувствува големината на македонскиот фолклор. Имаме спремено една различита програма, неколку кореографски постановки, неколку обработки на народни песни, оркестарски сплетови и се надевам, како и секогаш, „Танец“ ќе биде тука добро прифатен од публиката, а публиката ќе ужива во програмата на ансамблот „Танец“. Овде сме сега во Кичево, значи, како и лани, преклани, така и оваа година, „Танец“ е редовно во овој град. На програмата се, можам да кажам, игри од ајдучко, поречки, пијанац, беломорски, копачија, копачија игра од овој крај, од кичевскиот крај, и на крај она популарната драчевка што ја има „Танец“ на репертоарот. Најдолго време е една од најпопуларните игри на овој ансамбл. Традиционалната турнеја во текот на целата година ќе продолжи во повеќе од 20 градови во Република Македонија.